Десетина млади активисти од странство преку програмата Европски волонтерски сервис, финансиски поддржана од Европската комисија, се на привремен престој во нашиот град. Волонтерите најголем дел од своето слободно време го користат во организирање на разновидни активности. Велат дека за нив тоа е добра инвестиција во знаењето и искуството, но нивната најголема сатисфакција и задоволство е кога со нивниот ангажман ќе измамат насмевки на лицето и задоволство. До сега имаме организирано филмски вечери и дискусии со младите луѓе за волонтерство и за активно учество. Наскоро имамо неколку нови активности, три флешмобс во средните училиште во рамките на проектот Говор без омраза на 19 и 20 февруари. Младите волонтери кои зад себе имаат волонтерски стаж, иако се тука помалку од половина година, без никаков проблем на македонски јазик раскажаа за нивното искуство во нашата земја. Се е во ред освен сагадувањето, тоа есто ми се допаѓа енорниот живот. Тоа есто храната е ефтина и тоа есто се ти е на 5 минути. Есто го прави градот удобен. Тие не го кријат задоволството од престојот во Куманово. Аурора Сарами од Финска вели дека најдрак момент по кој ќе го памети волонтирањето во Македонија и е планинарењето со пријателите од ЦИД и прекрасните гледки од планинските врвови. Бидејќи ми се виде интересна и најнаистражена до сага на Балканот, и бидејќи имам срце на авантурист, би сакал да се вратам, ќе научам македонски добро и од време на време ќе им зборувам на луѓето. По една или две години би сакал да знам како се сменило Куманово и Македонија. Со волонтирката Катарина Соколовска од Полска сите се согласуваат дека младите во другите европски земји се поактивни во невладениот сектор отколку кај нас. Запознавањето и живењето во друга земја е непроценливо, пријателствата кои се стекнуваат се вечни, а волонтерското искуство помага многу при конкурирањето на пазарот на трудот, едногласно велат европските активисти. Центарот за меѓукултурен диалог, кој е домати на странските волонтери, е атрактивен и за младите кумановци, кои со вклучување во активностите имаат можност да ги реализираат своите идеи, да се запознаат со нивните врсници, не само од другите етнички заедници, туку и од други земји.